Право на семејна пензија се стекнуваат децата родени во брак и надвор од брак. Дете се стекнува со право на семејна пензија од починат родител кој што има најмалку 5 години стаж на осигурување. Условите за со семејна пензија се стекнува, значи, дете до 15 години без доставување на школска потврда. Од 15 години, значи, средно образование и високо образование, за секоја година потребно е да се доставуваат школски потврди од институциите кај што децата учат. Врз основа на школување, детето користи право на семејна пензија до 26 години старост. Освен врз основа на школување, децата се стекнуваат со право на семејна пензија и врз основа на неспособност за самостоен живот и работа, која инвалидност ја утврдува Комисијата за оцена на работна способност при Фондот за пензиско инвалидско осигурување.